Јепа! А? Одбележан Меѓународниот ден на младите. Агенцијата за млади и спорт, во нашиов случај само Агенција за спорт, пошо младиве нјенте. Кој знит кај се. Некако испарија од државава. Ако ќе видиш, и по спортов не сме нешто вау, да речиш, препонај преубо. Од време на време знаеме да изненадиме, колку за адет, така. Така да, од Агенција за млади и спорт имаме само агенција. Е па директорот на агенцијата по повод Денот на младите изјави дека младите во оваа земја се наоѓаат пред клучна одлука. Ситуација во која треба да одберат дали ќе одат напред кон нови предизвици и перспективи или ќе се вратат назад и оси ќе ги згазат во бесперспективност и беспредизвикателност. Колку прекрасно кажано, не? А? Јако ви беше? Само предлагам да направиме една мала анализа на реченото. За почеток, младите во земјава. Кои млади, море? Паше златно. Младите во земјава треба да бираат. Па да ти кажам искрено, изборот нешто не е многу голем. Со оглед на тоа дека ситуацијава е безизлезна, крај. И одма да се разбериме, не го кажувам ова ради поштовање кон одредени политички субјекти, а кон други не. Не, не е заради тоа. Само го пренесвам она што секојдневно го слушам од мои врсници, постари, тро помлади. Знаеш, она што си го правиме секојдневно на улица. Океј, се разбравме? Одиме понатаму. Значи, или младите ќе оделе кон перспектива, или ќе се врателе назад кон безизлезност. Абе, тие младите одамна заминаја заради перспектива. Знаеш, овде вака некако перспективава многу жабја е во ова Баричево наше насушно. И тешко дека сеа некако ќе успеете да ги убедите да се вратат назад. Но, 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 почитувани дами и господа, оптимизмот владее. Шом и на жабите им се ветуваат крила, си викам, ај ја пробаме. Заш да не? Ак не пробаш, одкај ќе знаеш дали можеш да леташ? Јепа!